Во Јордание клишајуши ся Тебе, Господи, троическо јави ся поклонение. Родителе, богосвидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. И дух во видње голубине извествоваше словесе утврждение. Јављај се, Христе Боже, и би просвештеј слава Тебе. Во Јордание клишајуши ся Тебе, Господи, троическо јави ся поклонение. Родителе, богосвидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. И дух во видње голубине извествоваше словесе утврждение. Јављај се, Христе Боже, и би просвештеј слава Тебе. Во Јордание клишајуши ся Тебе, Господи, троическо јави ся поклонение. Родителе, богосвидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. И дух во видње голубине извествоваше словесе утврждение. Јављај се, Христе Боже, и би просвештеј слава Тебе. Во Јордание клишајуши ся Тебе, Господи, троическо јави ся поклонение. Родителе, богосвидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. И дух во видње голубине извествоваше словесе утврждение. Јављај се, Христе Боже, и би просвештеј слава Тебе. Во Јордание клишајуши ся Тебе, Господи, троическо јави ся поклонение. Најнапред за многу години Бог се јави. Вистина се јави за многу години, се најубаво. Како се осеќа новиот кум за Водица, Струга, господинот Симјановски Боро, бизнисмен? Ја се осеќам прекрасно, ова е големо задоволство и обврска да се биде кум за Водици, затоа што Водици е еден од најголемите христијански празници, Богојавление, така да за секого тоа би претставувало чест, посебно за мене и за моето семејство. Гледаме дека Струга денеска доста жива. Денеска од сите страни народ. Па доаѓаат, имав прилика сега да видам, доаѓаат од сите страни, без разлика на дождливото време и така натаму. Верници ќе бидат крај реката Дрим, крај мостот, ќе учествуваат во осветувањето на водите и така да ќе биде тоа една добар, добра ти добар ќе. Ова е традиција која со години во Струга. Сега се наоѓа во една од најстарите цркви во Македонија, Свети Георгија, позната по својот фреско живопис. Што очекувате вие, ево да речеме, од денешниот ден? Која порака имате до верниците? Вашите пријатели, вашите најблиски? Па, за моите најблиски, за Стружани, за сограѓаните, јас им посакувам се најдобро. Прво здравје, па среќа, беричет и се најубаво новата година. И мислам дека, како што гледате, оваа црква зрачи со топлина, зрачи со убавина. И тоа ќе го осеќат сите наши сограѓани, и православни, и воопшто граѓаните на Струга сите. За многу години. Бог се јави. Истина, се јави, за многу години се најавува. И дух во видње голубине, извествоваше словесе утврждение. Явяй се, Христе Боже, и би просвещей, слава Тебе. Во Иордание кличајушися Тебе, Господи, Троическо и явися поклонение. Родителе Бога, свидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. И дух во видње голубине, извествоваше словесе утврждение. Явяй се, Христе Боже, и би просвещей, слава Тебе. Во Иордание кличајушися Тебе, Господи, Троическо и явися поклонение. Родителе Бога, свидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. И дух во видње голубине, извествоваше словесе утврждение. Явяй се, Христе Боже, и би просвещей, слава Тебе. Во Иордание кличајушися Тебе, Господи, Троическо и явися поклонение. Родителе Бога, свидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. И дух во видње голубине, извествоваше словесе утврждение. Явяй се, Христе Боже, и би просвещей, слава Тебе. Во Иордание кличајушися Тебе, Господи, Троическо и явися поклонение. Родителе Бога, свидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. И дух во видње голубине, извествоваше словесе утврждение. Явяй се, Христе Боже, и би просвещей, слава Тебе. Сам Ти, човеколюбив Цару, дојди сега со слегувањето на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Сам Ти, човеколюбив Цару, дојди сега преку слегувањето на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Сам Ти, човеколюбив Цару, дојди сега преку слегувањето на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Сам и сега, Владико, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Сам и сега, Владико, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Сам и сега, Владико, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Мир на сите. Вашите глави приклонете ги пред Господа. Тебе, Господи. Зашто Ти си нашето осветување, Тебе Ти вознесуваме слава, благодарност, поклонение со Твојот беспочетен Отец, пресветиот, благиот, животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Во Иордание крештајуштуся Тебе, Господи, Троическое яви ся поклонение, родителе, благосвидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Духови де голубине извествуваше словесе утврждение: Явлеј ся, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Јордан курба грзојче озон, фалјај трини се учвај, се зери приндери дешманте, бире ти те дашур, дуке те чуајтур, ве шпирти неформе пелумби, сигурон те вртете сине фјалес, о криж перандиче уфанепсе, вендричове ботен лавдиме ти. О Јордане, крештајушту ся Тебе, Господи, Троическое яви ся поклонение, благосвидетельствоваше Тебе. Торија натре. Известоваше словесе утврждение: Явлеј ся, Христе Боже, и мир просвештеј, слава О Јордане, крештајушту ся Тебе, Господи, Троическое яви ся поклонение, родителе, во глас свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и духови де голубине известоваше словесе утврждение: Явлеј ся, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Премудрост, Отче, благослови. Христос, вистинскиот Бог наш, кој заради нас и нашето спасение доброволно се крсти во Јордан од Јован по молитвите на Света Пречиста Мајка, на светите славни сефални апостоли, светите славни маченици, на светите праведни погодци Јоаким и Ана, и на сите свети да не помилува и спаси како добар и човек. О Јордание, кришајуши ся Тебе, Господи, Троическо јави ся. Нови години празникот, до година порадосни, повесели. Крстот оваа година во Струга го фати Никола Јанковски. Го фати оваа година крстот, па сега го чекаме. Браво, честитки. Така што пливат брзо, брзо и да трчат, нема да. Да плачи, разе. Честитки, благословена и ние. Куме, Господ и тебе ти дарува, ти даруј. Честито кумство, духовно, здравни. Радост. Беричат много почна кумство и дожд вака. Да. Прв пат го фаќам. Ко дете скокав пет пати, али оние трет пат се попунува време. Скокав со намера да го фатам. Трет пати. Доста. Како бе? Како е чувството? Среќа, радост, те плачит, со се. Јако, многу јака работа. Али. О Јордане, крештајушту ся Тебе, Господи, Троическое јави ся поклонение, родителе, во глас свидетелствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и духови де голубине известоваше Ваше слове се утверждение, явлејся, Христе Боже, и мир просвештей, слава Тебе. За многу години, чесно. Ајде. Разбе. Како чувствувате? Добар, добро е чувството, одлично. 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 Ко дете скокнав четири-пет пати, заради да се искапиме. И пошто не е во држава, ова е трет пат во поново време, кај што скокав со намера да го фатам. Бог се јави да ти поможе. Наистина се јави. Здрави и спасени од цела Струга. Куме, како се осеќате вие? Па, се осеќам прекрасно. Ова беше стварно голем доживљај за мене, за моите пријатели, за моето семејство и за граѓаните на Струга. Им посакувам на сите многу здравје, среќа и беричет во периода што следува. Бог се јави да ви е на помош. Истина се јави. Иордание клишајушися Тебе, Господи, Троическо јавися поклонение. Родителе, Бога свидетелствоваше Тебе. Господине Тодор Петров, вие денеска овдека со Македонците во вековита Струга, како се осеќате? Величествено, затоа што голем е денот. Ја користам можноста преку вашиот медиум да им упатам честитки за Богојавление Водици на сите Македонци во Македонија и во целиот свет. Бог се јави, навистина се јави, Македонци, Македонија вечна. Амин. Просвештей, слава Тебе. Во Иордание клишајушися Тебе, Господи, Троическо јавися поклонение. Родителе, Бога свидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја, и Дух во вид голубине, извествоваше словесе утврждение. Являй се, Христе Боже, и мир просвештей, слава Тебе. Во Иордание клишајушися Тебе, Господи, Троическо јавися поклонение. Родителе, Бога свидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја, и Дух во вид голубине, извествоваше словесе утврждение. Являй се, Христе Боже, и мир просвештей, слава Тебе. Прекрасно, чувството е прекрасно на ваков ден да го имате овај благодет, навистина нема зборови. Кажете ми нешто, малце, вие сте столбот на овој објект. Ваква исполнетост, дали е секоја година? Да, да, ама годинава е посебно. Годинава е посебно. Вие се осеќате посебно. Да, да. Господ да ви е на помош. До година пак да дојдеме, пак исто овдека да прославиме заедно, да ве гледаме вака среќни и весели сите. Амин, Господе. Являй се, Христе Боже, и мир просвештей, слава Тебе. Во Иордание клишајушися Тебе, Господи, Троическо јавися поклонение. Денеска е прекрасен ден за православието. Вие ги поштувате сите вери, традиции, обичаи во Струга. Сплотени сте Стружани, старите Стружани. Како вие се осеќате овдека? Многу весело, многу радосно, празнично за многу години на сите Македонци. А Струга е Струга, како Струга нема друга. Благодарам. Нешто да ни кажете, како се чувствувате денес? Многу убаво, најубаво, прекрасно. Најубав ден, најубав празник, да им поможи на сите, да не силин, да не јачи, Бог се јави и супер. Одлично, одлично, да, да. Чувството на женска плажа, кај кумот Боро. Да, и да му поможи ти него, супер. Одлично, одлична журка, многу убав народ за многу години. Бог се јави. Ајде, за многу години Бог се јави. За многу години да поможи денов. Како се чувствувате денес? Одлично, супер. Вака да продолжиме со векои. Со векои? Да. И Боро да е со векои кум. Стално да е кум. И стално е Боро кум. Стално е Боро кум. Да, стално дава тој. Како е чувството денеска, гледам овдека? Добро, одлично расположени. Од сега ќе биде уште порасположени. За убаво викам стално да е. За многу години и честито кумството на Боро, брачед ми. И све најубаво. Бог се јави за многу години, нека ви. Амин, амин. За многу години, за многу години да поможи, Бог се јави. Здравје, Бог се јави, навистина се јави. Амин. Да ви се за многу години. Вие како вака од повозрасната генерација. Да, да, да. Во Струга. Дали може нешто да ни кажете поконкретно како се одвивало порано во Струга? Дали истото ова? Порано се одвиваше поверски, сега малку младиве подруго е, али во секој случај религијава сите си ја прифативме повторно. Така да сите сме весели и среќни што стварно го споделуваме, споделуваме нашава православна христијанска вера. Струга се смета дека е најмасовен. Ја да ти кажам, многу малку е пристап на Струга на телевизија и многу ме радува што од која телевизија сте вие? Ние сме Vox Populi, сателитска телевизија. Е, драго ми е, драго ми е, ние многу ја гледаме таа ваша телевизија, ценета фамилија, ценета телевизија и многу ми е мило што дојдовте во Охрид, во Струга, а ние во Охрид го гледавме крштавањето на Исус во Охридското езеро и бевме многу среќни што тоа се деси. Дали вие некогаш имате скокано по честиот крст во Струга? Немам скокано, али често, секој пат речиси сум бил присутен на крштавањето. Да ви се многу години. За многу години. За многу години. За многу години. Дали знаеш денес кој ден е? А, Водици. Водици. Ти сакаш да скокаш за Водици по крстот? Колку години имаш? 6. А како се викаш? Лазе. Да ти е на помош. А? На помош да ти е. Фала, речи. Иордание, кланјајушися Тебе, Господи, Троическо јавися поклонение. Родителе Бога, свидетелство ваше Тебе, возлюбленога Тя Сина именуя. И Дух во видне голубине, извествоваше словесе утврждение. Явяй се, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.